Во ноември минатата година, кај детето кое што беше оперирано во клиничката болница во Битола, од раната беше изолирана бактерија Ешерихија коли, пошто беше продолжено лекувањето на детската клиника во Скопје. Во моментов детето нема никаква инфекција. Сегашната инфекција на друг пациент во болницата со стафилококус ауреус е во растојание од 7 месеци и немаат врска едниот со другиот настан, вели директорот на клиничката болница во Битола. Во клиничката болница Битола, со епидемиолошките анализи кои што се направени, брисевите кои што се последни направени, контролни, не постои никаква стафилококус ауреус во клиничката болница Битола, така да нема потреба од некаква загриженост. Тоа одговорно и утврдам како директор на клиничката болница и еден од хирурзите во одделението. Лекар од хирушкото одделение во клиничката болница од Битола во моментов е инфициран од стафилококус ауреус, опасна бактерија која доведува до потешки компликации и сепса, но таа бактерија не ја добил во болницата. Тоа е колега кој што во домашни услови примал инекции, настанала инфекција, верифицирана е таа инфекција, значи најден изолиран е стафилокок ауреус, но не интрахоспитално, значи во домашни услови се лечел, примал инекции, преземен е третман, извршени се консултации со клиники во Скопје и е на терапија во домашни услови, на рехабилитација е колегата. Значи не престојува во овој момент во клиничката болница Битола и нема никаква опасност по однос на тоа. Кузмановски денешното објаснување го даде по вчерашната објавена кривична пријава од страна на секторот за внатрешни работи по пријава на родителите на детето против хирург од клиничката болница во Битола поради несовесно лекување.